Добро вечер. Недела 22 часот. Време за емисија во Центар на YouTube. Јас сум Васко Евцов, почитувани гледачи, а вие сте на вистинското место. Зошто, бидејќи во нивните 50 на минути и вие и јас имаме право да знаеме вистината. Вечерва едно одлично интервју со Јанко Бачев трае 50 минути, многу работи прв пат и ексклузивно ќе бидат презентирани во емисија, посебно за настаните од 27 април. Дали Јанко Бачев бил организатор на тие настани, кој е заштитниот сведок C1, дали Јанко Бачев учествувал во префрлањето на Игор Јук на територијата на Јужна Србија, значи тоа се обвинувањето, тоа се делови на записници, како што вели Јанко Бачев, кој Вилма Русковска ги има изготвено, која ги гони овие луѓе кои учествувале во тие настани од 27 април, значи на ексклузивно интервју, станете со настаните 50 минути, сигурно нема да зажалите. Пред интервјуто со Бачев сакам да кажам 2 или 3 поенти кои се многу битни и кои го одбележа овој период. За 2 дена ќе има избори во Америка. Ќе гледате кој конфликт, каква е конфликт на таа председателска трква помеѓу Џо Бајден и Доналд Трамп. Тоа се двете Америки кои ќе се судрат на изборите за 2 дена. Тие избори може да дадат победник во вторникот вечер, а може би во наредните 10 дена. Американците се зрели за ремонт, се случуваат конфликти внатре. Тоа што американците не го правеа нас, го правеа Европа, го правеа ширум светот, сега им се случува на американска територија. За прв пат може да се случи после 200 години американци да се тепат и да се борат против американци. Конфликтите од светот сега се префрлија во Америка или на територија на Америка. Светот е зрел за одреден ремонт, Америка е зрела за одреден ремонт. Путин пред 10 дена кажа дека светот сега се потпира на 4 суперсили, помина времето на 2 суперсили, плюс Кина и плюс Германија, тоа се 4 суперсили, и вели дека тие 4 суперсили ќе треба да одлучат како светот ќе излева наредните 20, 30 или 40 години. Американците тоа тешко го разбират, го донесува Доналд Трамп на чело на Америка за да може да го спроведи целиот тој процес, и гледате какви све обструкции се случуваат тамо, пандемии, корони, што ли уште не. Америка сега функционира на стаклени нозе. Дали ќе функционира нормално или ќе влезе во еден граѓански конфликт, ќе видиме после изборите во вторник. Значи, изборите во вторник се клучни за еднината на Америка, но и клучни за разврските на светската политичка сцена. Второ, што е многу битно за нас, гледате што случува во Бугарија, почитувани гледачи. Тамо реално може шоуменот Слави Трифонов да победи на изборите. Во јули имаше 4% рейтинг неговата партија, сега има 16% рейтинг. Рапидно се зголемо рейтингот. Тој е политичар, шоуменот Слави Трифонов, со највисок личен рейтинг на територијата на Бугарија. Тоа го покажуваат сите бугарски политички анализи, истражување на нивното мислење кое се прават. Знаете, само слеп човек не можеше да претпостави дека тоа што сега се случува, дека тоа се подготвуваше 30, 40 или 50 години. Беше клучно која држава од Македонија или Бугарија ќе стане прва членка на НАТО ЕУ. Таа држава која ќе стане прва членка на НАТО ЕУ ќе оценува другата држава. За наша несреќа бугарите станаа пред нас членки на НАТО ЕУ и сега може да не оценуваат и може да не диктират услови. Знаете, понижувачки е Красимир Каракачанов на еден таков рурален, невоспитан начин да ја оценува и да ја понижува Република Македонија. Може би тоа не го правеле и грците, меѓутоа не знаеме грчки, не сме ги цитирале грчките извори, не се силеле така грците или грчките политичари кои што го прави на еден рофтачки, на еден невоспитан начин Красимир Каракачанов и целата таа болуменка на ВМРО БНР, и ние се чувствуваме понижени. Знаете, се чувствуваме понижени од една држава која ние ја понижувавме изминатите 70-80 години докато живеевме во поранешна СФР Југославија. И тоа е проблемот на македонската јавност. Македонската јавност тешко се мири со фактот дека некоја Бугарија, некоја Софија, оние персонификации или персонализации за две червени, сега тие ни диктираат услови, барат од нас да се откажеме од работи од кои ние не сакаме и не можеме да се откажеме. И тоа е проблемот. Меѓутоа, знаете, кога ќе загребете по површината, вие гледате дека таа Бугарија е канта тропа држава, село без кучиња многу повеќе отколку што е Република Македонија. И ако беше обратна ситуацијата, ние да сме во НАТО ЕУ, а тие да се надвор од НАТО ЕУ, тие ќе се распаднеа 5 пати побрзо од Република Македонија. Затоа сега треба да издржиме, не треба да попуштиме на оцените на бугарите, не дека времето работи за нас. Кое време работи за нас? Ние секој ден, секоја година живееме полошо и полошо изминатите 30 години. Меѓутоа, времето работи полошо за Бугарија, отколку што работи полошо за Република Македонија. И уште нешто сакам да кажам, почитувани гледачи, пред да преминеме на интервјуто со Јанко Бачев. Гледате, Зоран Заев, многу полесно му е да се отвори кон албанците, отколку да се отвори кон македонците. Како вели, отворивме врата, отворивме прозори, албанците да влезат во владената коалиција. Меѓутоа Зоран Заев го нема тој капацитет да подади рака или да отвори врата и прозори кон одредени македонски интелектуалци. Исти му се луѓето.
не може да најде нова субстанца, не може да формира нова субстанца. И всушност влегува во филмот на Никола Груевски во последните 4 или 5 години на неговото владење. Ако не подади рака на нова енергија, нова структура, ги изгуби шарените, не најде одредена замена, му фали интелектуален потенцијал кој го нема во владата, кој го нема во министерствата, нема ни капацитет. Гледате, клучните економски ресори ги водат албанци во Република Македонија. Нема ли еден македонец? Тамо имате Зоран Јовановски, Игор Ивановски Шема. Имате луѓе кои биле блиски на СДСМ, кои можеле да водат финансиски или економски ресори. Нема капацитет Зоран Заев да ги привлечи тие луѓе. А гледате, има капацитет да ги привлечи албанците. И тоа е хендикеп на македонската политичка сцена. Ние многу полесно комуницираме со албанците, отколку што комуницираме со македонците. Македонци не комуницират. Македонци се или убиваат, или се караат меѓусебно, или се тепаат меѓусебно, се мрзат меѓусебно. Ние денес дојдовме таа омраза што имавме кон бугарите, кон грците, кон албанците изминатите 30-40 години, сега таа омраза да се наоѓа или да е насеяна, посеяна, насадена помеѓу самите македонци. Сега самите македонци се мрзали, не се поднесот. Едните се прадавници, се северџани, другите се прости, небањати, кои не може да владеат со државата и треба да завршат до затворите. Таква омраза е посеяна. Мислам дека Зоран Заев ќе извлечи полука од првиот мандат. Првиот мандат го помина со промена на името. Не направи безмалку ништо на економски, на било кој друг план во рамки на Република. Но се случија сериозни афери од типот на реките така натаму и само поради неспособната опозиција, тие афери не резултира со падот на владата на Зоран Заев или со некоја нова политичка влада која треба да се формира во Република Македонија. Меѓутоа, и на така ненаучени лекции сега Зоран Заев дополнително покажува некапацитетност да може да привлече енергија која ќе му даде допунско погонско гориво да функционира оваа влада. Ако тоа не го направи во наредниот период, ќе заврши корона кризата, народот ќе чека да бидат испорачени резултати. Ако целата концепција вие ја потпирате на име, презиме, договор со Бугарија, а не направите нешто Македонија да се етаблира како нормална држава, тогаш е многу мал и краток патот од држава која нормално функционира во држава која ненормално функционира. Ако тука не се спречи, ако на тој краток пат не се направи нешто да се коригира трасата, да се коригира траекторијата, тогаш патот во еден многу лош правец, во една многу лоша политичка и национална разврска е трасиран и тешко некој ќе може да извлече Македонија од таа траекторија. Ние сме зрели за ремонт, почитувани гледачи. Не сме зрели денес, сме зрели 10, 15 или 20 години. Таа влага што ни владееше или што можевме да ја користиме од распадот на СФР Југославија се потроши по атентатот на Кирил Глигоров. Сега сме зрели за ремонт, не плачиме за ремонт. Меѓутоа многу е битно кој и како ќе го направи тој ремонт. Знаете што велат во фудбалските кругови? Какви играчи да му ставите на располагање на Моринјо? Која екипа да му ставите на располагање на Моринјо? Тој може да направи само тенк. Тој не може да направи Мерцедес, тој не може да направи Формула 1. Кои играчи да му ги ставите на Моринјо на располагање, тој ќе направи тенк. Така и со Република Македонија. Зависи кој и како ќе го направи тој ремонт. Бидејќи знаете, не е ремонт ако вие од Волга направите Фичо, ремонт е ако од Фичо направите Лада, под Лада направите, не знам, Тојота. Ако вие сега од Волга 30 години од некоја огромна кола направите некој скапано Фичо, некој скапан Москвич тамо, тогаш вие не правите ремонт, правите деструкција. Значи на Македонија не и треба деструкција, треба ремонт. Ајде да видиме кој ќе го направи тој ремонт. Тој што ќе го направи тој ремонт ќе владее наредните 10 години, бидејќи потребите на општеството, потребите на јавноста, потребите на државата бараат ремонт. Ако вие им испорачате ремонт или им ќе задоволите желбите кои се евидентни на македонската јавност, тие ќе ве наградат со нов мандат. Тој што ќе го направи тој ремонт така како што сакат македонските граѓани, ќе биде власт во наредните 10 години. Имаше некои анкети на Фокус пред 3 или пред 4 години и на прашањето кој треба да биде технички премиер, кој треба да биде директор на македонската радио телевизија. Македонците бидејќи толку се мрзат помеѓу СДСМ и ВМРО-ДПМН, секојаш одговара дека тоа треба да биде некој албанец, дали треба да биде Абдомиров Беџети, дали треба да биде Мухамед Зекири, сеедно. Значи тој конфликт, таа конфликт со македонците е толку голема што вие не можете да кажете дека некоја личност од СДСМ, ако сте член на ВМРО-ДПМН, е добра и може да владее со државата. И обратно, ако сте член на ВМРО-ДПМН, не можете да кажете за некоја личност со СДСМ, или ако сте член на СДСМ, не можете да кажете нешто добро за некој личност од ВМРО-ДПМН. Таа конфликтност, таа омраза која постоеше кон грци, кон бугари, кон срби, кон албанци, сега постои помеѓу македонците. Таа омраза не може да исчезне. Ако вие сте научени да мрзите,
тогаш ќе се мрзите самите помеѓу себе, затоа имате патриоти, имате северџани, имате небањете и имате луѓе кои се бањете и треба да владеат со државата. И се додека постои таа конфликтност, Македонија не може да оде напред. Гледате и на Зоран Заев, но е многу полесно да ги отвори вратите, да подаде раце кон албанците, отколку да подаде раце кон македонците. Не е проблем да бидат амнестирани хашките случаи, ама е проблем да бидат амнестирани овие луѓе за 27 април. Значи ние лесно ќе им опростиме на албанците што убива наши војници, што масакрираа наши војници, но тешко ќе им простиме на македонците кои паднале во 27 во македонскиот парламент. Тука е проблемот на македонците. Не нека треба да се амнестират. Си има политички органи, политички структури кои носат политички одлуки, само сам да кажам дека таа омраза помеѓу македонците е толку голема што македонец не простува на македонец, но македонецот лесно простува на албанец, на бугари, на гркина, на било кој друг. И се додека тоа не се смени, ние ке сме зрели за ремонт, ние ке сме толку ранливи, почитувани гледачи, и така ранливи ќе бидеме монета за подкусурување на било која соседна држава. Зошто? Бидејќи ние македонците не можеме да најдеме кохезија, не можеме да најдеме 3 или 4 точки кои не поврзуваат. Па веројатно има 3 или 4 точки кои не поврзуваат. Па и брачен пар кој се мрзи од ното на душа ка најде 3 или 4 точки заради децата да живее во една брачна заедница. Ако тоа може да се направи на персонално ниво, може да се направи на државно ниво. И ние ако не најдеме 4 точки, 5 точки кои не спојуваат, видите, ништо не спојува. Ни име, ни презиме, ни ЕУ, ни НАТО, ни корона криза, ние за корона криза се испокаравме во Република Македонија, ако не најме 3 или 4 точки кај што можеме да се споиме, кај што можеме заеднички да функционираме, тогаш кој ќе биде лепакот кој не обединува или кој не прави да живееме среќни во една држава? Ако не постои таков лепак, ако некој е искршен, не сме искршена држава, ние сме како порцеланско стакло кој е искршено. Ако не најдеме лепак да го залепиме тоа стакло, можеби тоа нема да личи на оригиналот, може нема да биде толку убаво колку што оригиналот, но сепак ќе функционира. Ако не најдеме лепак тоа да го споиме, тогаш не можеме да функционираме како држава. Ако не најдеме начин таа омраза да ја пуштиме низ водата, таа омраза ќе уништи нас самите и ќе уништи државата. След ова интервјуто со Јанко Бачев, 50 минути, одлично интервју. Акцентот е ставен на настаните 27, Димитар Апасиев, што се случува на политичката сцена, многу ексклузивни работи, останете со настаните 50 минути, сигурно нема да зажалите. Тешка катастрофа на изборите. Точно е, ние на овие избори, јас имав реакција, кажавме дека се одело не да не поразат, туку да не понижат и ве масакрира. Ние на овие избори фактички излеговме на колатерална штета, бидејќи Каде ја промашивте Бачев работава? Вие пред 2 години, 2018 година, реално бевте дел на таа екипа за бойкотирам, против референдум и така натаму, и не успевате таа енергија да ја привлечете кај себе. Не успевате да ја капитализирате. Тоа успева да го прави Димитар Апасиев. Димитар Апасиев и Левица, кои се формираат од после како политичка партија, нели до пред една година им трае конфликтот внатре во Левица помеѓу Савевски, помеѓу Апасиев, ти успева да го капитализира тоа. Све оно што вие сте го работеле, Левица и Апасиев успева да го капитализираат. Зошто вие не успевате, ти успеват? Па ја да продолжам тука, како што кажавте, Левица не беше на страната на бојкот на референдумот, туку они во тоа време си беа на страната на шарената револуција. Би да подсетам за референдумот, дури председателот на Левица јавно ги повикуваше да не излегуваат на протести пред собранието, бидејќи во тоа време народот го забавуваше по социјалните мрежи дека ќе го обори договорот на Уставен суд. Да, дека има на Уставен суд, сега вика нема ни Уставен суд, нема ни соборување, нема ни преставки од Уставен суд и така натаму. Значи тука да не ги мешаме Левица, нека се тираат социјалните тие прашања за работнички права, а во делот на националните, на патриотските прашања, они не може да се представуваат како националисти и како патриоти, бидејќи они изиграа лоша улога во однос на бојкотот и за референдумот и на нашите протести за промена на името, бидејќи го одвраќаа народот да не доаѓа на протестите пред собранието. Има одредена приказна дека таа 2018 година Мицковски или дел на луѓето на ВМРО-ДПМ не барат од Левица да застанат зад номинацијата на Гордана Силјановска. Дека тамо нема договори, дека доаѓа до располовување или до располучување на Левица. И дека преку своите линии, своите врски во македонското судство, Сваровски судство, нели, успева ВМРО-ДПМ да избоксира Левица да заврши кај Апасиев, а не кај Здравко Саевски. Вие нешто зборевте, вие нешто зборевте на Канал 5 телевизија, потоа ве направија салата на социјалните мрежи околу Димитар Апасиев. Имате храброст да зборите за Апасиев и повторно да ве направат салата или ќе премолчиме сега кој е Димитар Апасиев? Не, вака сега, не сакам јас да удавам значење многу на Левица, а тоа што кажувате по социјалните мрежи,
што е направиле што вие викате салата, тоа е системот што поранешниот советник на Ѓорги Иванов, овој фамозниот стално го вртат во јавноста Синиша Алексовски. Или Завиша филм што го викам ја. Така, тоа е системот на тие социјални мрежи. Сега ја дали можам тоа да го објаснам во компјутерџиите поубаво го знаат, тоа е еден систем кој што користеше Никола Груевски, еден систем на 5 до 6 илјади мобилни телефони кои што се впрегнати во еден систем и се командуваат од еден робот телефон. 5 до 6 илјади така мобилни телефони се командуваат од еден систем, така, и сега тој систем од страна на во тоа време Протигер му е даден на Апасиев. И сега тие социјални мрежи што кажувате вие по социјалните мрежи, тоа се лажни. Тие лажни профили ботови кои што со еден клик ставаат и коментари и лајкови. Кој пред некој ден сега го фатија овој председател на Левица, става пост на социјалните мрежи и нели таму кај што стои тоа just now во моментот, и во моментот има 600 лајкови во една секунда. Значи во една секунда. Во една секунда. Значи руши рекорди. Тоа е систем сега што Синиша Алексовски му го даде од Груевски што го користеше, им го даде сега на Левица. Значи уште нема пост напишано, има 600 лајка. Така да го стои. Тој модел велите дека има 5 до 6 илјади телефони. И тој модел што го користеше Никола Груевски за социјалните мрежи и сега му е даден на Апасиев најверојатно. Зошто би му бил даден на Апасиев например, а не на Јанко Бачев да речеме? Па сега видите, не е тајна, он е нивен играч. Па Левица е формирана од страна ВМРО ДПМН есента 2015 година од страна на Емил Димитриев и Сашо Мијалков прават план дека треба се направи партија која што ќе одземе гласови од СДСМ. И дури овие деца ги наоѓаат по таа линија што нели овој Апасиев е близоко што од времето со Илија Димовски. И они дури деца отишле со идеја да се викат лабористичка партија. Да се викат лабористичка партија. И овие од ВМРО им вика чекајте, ние ќе ви најдеме поубаво име, поубаво за јавноста и ги крстат Левица. Значи партија се наменска и после кога настана тие некои недоразбирања, па се прешалтува Апасиев на другата страна, нели беше со шаренер ја палеше канцеларијата на Иванов и Заев тогаш го награди кај Катица Јанева 12 месеци земаше хонорар некаде од 1000 евра цела година. Значи сега да кажете дека 2015 година пред почетокот на шарена револуција, шарена револуција почна нели 2016 година после амнестијата на Ѓорѓи Јанов, пролета 2016 година почна шарена револуција. Значи 2015 година почна проектот Левица. Па во тој момент во ВМРО проценуваат дека треба да ја ослабнат СДС преку уште една наменска партија, бидејќи не е само Левица, има од 90 година по задача се правени многу партии, сега да, ако ги набројувам сите ќе не отиде целата емисија во таа насока. Ко телефонски именик. Така, значи правени се најмалку 7 партии, јас знам што биле во коалиција со ВМРО ДПМН од 90 што се направени по задача. И така значи овие прават есента, меѓутоа сега ПВС во јавноста кружа пак информации дека ВМРО се пресметале во оваа проценка, бидејќи сега кажуваат дека тие гласови наводно пак биле десни гласови што ги зема овие сега. Па сите анализи покажуваат дека повеќе десни ВМРО-ски гласови гласале за Левица, не повеќе, него без малку 100%, тоа е разочарано ВМРО-ско членство. Значи проектот почна 2015 година. 2015 и тогаш е генерален секретар Емил Димитриев. Така, и ја прават партијата и после и дури во тој момент Протигер му ја дава скриптата како да води пропаганда, маркетинг, им ја дава на Левица, сега ако гледате колку прекрасно го вози народот Апасиев по социјалните мрежи, со викање, со урлање, со викање, со тие кратки изјави, црна кошула. А од друга страна, значи не се лигавите ке ве стреламе нели после изборите. А од друга страна тоа е според скриптата на Протигер, што користеше Груевски. Еве ти кажа сега, еве телеграфски да набравам пример, на пример Груевски, сега кога купи ето Мерцедесот наскоро, новиот сега што многу се врти во јавноста. За кој е осуден? За кој е осуден? Да. На пример, оди се од таа скрипта што е Протигер како да се замајува народот, оди на митинг во Валандово. И тука едно село до Валандово, Удово има пред Валандово, се симнува од Мерцедесот луксузен, влегува во стара кола од владата и во градот влегува со стара кола и вика сега гледа го премиерот со стара кола. Втора работа, доаѓа станува премиер Груевски и вика нема да живеам во вилата на Водно. Него нели во јавноста се ширише пропаганда дека со мајка му на ќе остане да живее дома нели на Огњенприца, што се станува. Со сигурност ја ти кажувам, имам пријатели кои што беа во тоа време во неговото окружување, вика од 7 дена, вика 4 дена е во вилата на Водно горе со жена му со Боркица. Така се овој игра истата улога. Во Скопје таму подарува Мијалков, се вози со Алфа Ромео, пред собрање доаѓа со точак. И сега тоа за народот гледач колку Господине Бача, вие тоа обвинување дека Мијалков му дава стан, веќе го имате кажано. Имате добиено кривична пријава, ви има тужено Апасиев? Не. Станот е тука во аеродром. Да, знам. Вие рековте во зградата на Ивица Коневски, они се комши, стан до стан. Таа е таа зграда Ивица Коневски што ги правеше на времето по аеродром. Значи освен што Ивица Коневски комшија со пола аеродром, е комшија и со Апасиев. Па стан тука му дават стан, го наградуваат со стан. Да, меѓутоа тој вели дека има земено кредит. Кредитот е малку. Кредитот сега убаво звучи кога гледате во анкетниот лист.
Кога гледате ПС кредит е заради како се вика мамење на народот. И од друга страна сега гледате таа пропаганда зошто велам јас они ја играат според скриптата на противник. Видете сега, во јавност се шират, пуштат соопштенија за донации. Вика партијата ќе ни пропадне, не можеме да живееме. А од друга страна во периодот 2017 до 2020 од буџетот имат земено околу 280.000 евра. Значи сега И тие ги имат ставено кај Трифон Костовски Така, облака. кај Трифон. И тие им имат пропаднато. На тие 280.000 евра, тие земале камата 30.000 евра, значи не име 30.000 евра заробени, туку 280.000 евра им се заробени у И банката на Трифон знаете Костовски. што е најинтересно сега? 20 дена се водеше кампања. Ниту Заев, ниту Мицковски не го спомнаа со еден збор. Или пиар штабовите на ВМРО и СДСМ со еден збор не ја спомнаа Левица во кампањата. И сега, ако он им е реален противник на нив, замислете, на пример, од ДСДС на 2 дена пред кампањата, на 3 дена пред да почне изборниот мол, на 3 дена да ги каже овие работи, а и они ги знаат овие работи, да ги каже овие работи. Не го чекајте Димчи, он е наше дете, шарената револуција беше, ја палеше канцеларијата на Иванов, го вдомивме кај Катица Јанева, година дена плата примаше, да ги каже вечерта тие работи од СДСМ, што мислите колку гласови ќе имаше? Видите, Имаше тие Левица. учествува и во она мигрантска криза. Учествува заедно со Здравко Саевски мигрантската криза, кога група на мигранти или огромна група на мигранти пробанили да ја пробие македонско-грчката граница. Па беа финансирани од делна структури на Сорос. Па беа финансирани од германскиот буџет, нели, од она Ленка или како се нарекува нивната фондација. Роза Луксембург Штифтунг. Значи они беа финансирани од таа партија Роза Луксембург така Штифтунг. почнуваат. Да, така ги добиваат тие донации, така ги добиваат тие пари. Па се дел на шарена револуција, па се најгласни во рушењето и во палењето на канцеларијата на Ѓорѓе Иванов. Па има судски процеси нели против Здравко Саевски, мислам дека и против АПС. Видите, тие што беа искрени таму, таа групација што ја спомнувате, што беа искрени на таа патриотска линија, на антинато позиции, сите тие се исфрлени од партијата. Од партијата, веќе не се исфрлени. се. И што е најинтересно, ако сега нели викаме дека судството е под контрола на власта и сега гледате чудо во судот Добива Пасиев, а не добива Здравко Саевски. Так, при очигледен фалсификат, со фалсификат ја презема партијата. Значи сега те кажете Бачев дека тоа е проект кој му одговара Проект, да. и на ВМРО и на СДСМ, бидејќи на Заев му одговара. Јас не сакам сега да се впушнам веќе повеќе во детали, да не го губиме времето во смисла што да оставиме народот да си го процени тоа, дека се работи во суштина уште еден политички измамник на македонската политичка сцена. Тој велеше, Тоа е. тоа Алфа Ромео што вие го спомнувате, со Алфа Ромео доаѓа до собранието, а со Точак подоцна влага, тој велеше дека тоа е старо Алфа Ромео, некаде 10 години. Не, видите, да ме сад грешка. Не беше мојата поента ја да кажам вози кола, па сега тоа е дали е луксузна, не е луксузна. Поентата беше да се прикаже символиката. Се возиме со кола Алфа Ромео во град, а ваму одиме со Точак. Значи да се прикаже символиката. Кола нека стари 5 години, дека 10 Мартин години. Протојгер и понатаму идеологот кој ги влече по тези. Ако е Мартин Протојгер идеологот, тоа значи дека мозокот на целата таа операција е Никола Груевски. Не Бидејќи кажете Мартин дека Протојгер не би си дозволил да му ги даде тие робот телефони, да му ги даде тие 5 до 6 илјади телефони, да му даде скрипта по која да се однесу, ако Никола Груевски не климни позитивно. Па сега тоа веќе и помалку или повеќе не е многу битно, него јас сега што ги гледам овие потези, значи точно по таа скрипта Мартин Протојгер што ја правеше пропагандата на Груевски. Таа народна пропаганда, убаво звучи за народ, убаво ја гледате, ама трае со краток век на траење. Значи сага да кажете дека Димитар Апасиев е производ на скриптата на Мартин Протојгер. Така е. Пишате на Доналд Трамп пред изборите. Сега само не доврши многу битно, вие ме прашавте за партијата. Значи ние на референдумот во Македонија имавме голем успех, а таа кампања 7 месеци што ја водевме низ Македонија бојкотира. Јавно се сеќава со тој со брендираниот автобус. Значи ние нанесовме голем удар на сега некој ја нарекуваат длабоката држава во Македонија, некој го нарекуваат сценаристот, ние го нарекуваме Зверот. Значи ние успеавме со една таква скромна кампања да го поразиме Зверот на изборите и Джеймс Матис, државниот секретар на Америка, доаѓа во Скопје, излегува од аеродромот, Шикеринска Заев го пречекуваат и он вика, сега ќе пробам да го цитирам, он вика јас доаѓам вика тука да го спречам злонамерното руско влијание, Москва дава пари, финансира проруска партија, значи не отстрта нас како единствена Македонија во тоа време, бидејќи Значи вие сте обвинети од државниот секретар Джеймс за одбрана Матис, па изјавата му стои, може да дека сте финансирани од руски пари. Така и тоа го кажа пази државниот секретар на Америка и дека доаѓа да го струши злонамерното руско влијание. И сега вие му давате подршка на Трамп. Така. Значи ова е руско мешање во така може да се дефинира. И да дојдам до изборите. Вашето ќе дојме до избори. Вашето писмо, значи вашето писмо до Да, Трамп. пред 3 дена така упативме 4 дена, значи вашето писмо значи руско мешање, ако сте вие формирани од руски пари, сте руска партија. И ако на претходните избори велешаните му помогна на Трамп да победи, сега вие со вашето писмо ќе му помогнете на Трамп да победи. Како ние само ги повикавме македонците во Америка. Како викате, Ваша екселенцијо,
волјата и партијата Единствена Македонија во поголем дел и македонскиот народ се за ваша победа на изборите на 3 ноември. Оако на другарот Тито му пишува писмо на време. Така и вие на другарот Трамп се му пишувате. Другар господин или товариш Трамп, што би бил сега? Сега мора да се почитува таа, да кажеме, таа Дипломатска таа некоја. дипломатска нека преписка, да кажеме, кога се обраќаме, али суштината е што ние значи со еден збор му кажуваме дека он е Дека има длабока држава. не, му кажуваме дека во него веруваме и дека во него гледа иднина и човештвото и македонскиот народ и дека време е таа длабока држава во Македонија да се струши. И ова едно символично сега така едно скромно лобирање бидејќи видите да биеме на чисто. Што мислите? Сега многу луѓе го обвинуваат. Што мислите? Трамп ќе го прочита писмото или Меланија? Меланија ко словенка може да Види да ве разбери на Види пака македонски. сега Трамп, Меланија, сега не ги читат писмата. И Ќе знаев ако Ќе пушти. седне на 3 страни Трамп да чита, ќе рече Не, чекај, другарот Бачев од Македонија, товариш Бачев ми пиша, Пака да сега видам што им има Таа напишано. преписка, да кажеме, ние добивме повратна мејл дека писмото е пратено и ќе биде проследено на председателот. И сега значи тоа ќе го видат таму советници некои од кабинетот од ова, па Трамп и заедно му пушти писмо, нема лично да го чита Трамп. Значи ќе го видат советниците. Господине Бачев, И како пропаѓате на изборите? 2018 година е референдумот. Вие реално секогаш бевте трета, четврта партија надвор од овие две на големи. локалните избори 2017 година ние имаме 15.000 гласови, 12 советника. Сега ве унакажуваат, ве Јас кажав сега, масакрираат. значи сега планот Да не е Малер Јове Кекеновски, што ни е заеднички пријател. Види се да не е Малер што од Фроден, да каде се фати Фроден, Види се за Јове- се фати со Никола Димитров, отиде Никола Димитров го смени името. Видите се Се за фати Јове, да напаѓа ови ВМРО ДПМН, ВМРО сега се враќа ВМРО ДПМН. Да не би бил Малер Јове Кекеновски. сега кога го спомна Јове, пак ќе мора во тој контекст да го Пријател, заеднички. Не, пак ќе мора да го спомнам и Апасиев. Сега видите интересна работа. Јове по коментарите по социјалните мрежи, Јове точно ја подржи он шарената револуција. Беше во тие протести што ги правеа по Не, Скопје. бараше оставка на Груевски, И сега биете беше група за промени во бараше ДПМН. И сега биете интересна работа. Јове по социјалните мрежи што викате го нападнаа како предавник, како учесник во шарената револуција, Купен од Сорос. Ета, а овој Апасиев нешто шеташе, ја палеше канцеларијата на Иванов. Значи беше под директна контрола на Заев, сега 20 учесници во таа шарена револуција, овој излегува патриот, овој излегува предавник. тука морам да Тоа беше многу прашам. чудна работа. Морам да имам уште една многу почудна. Оно што ви го кажувате. Ако велите дека Синиша Алексовски, кој бил советник на Ѓорги Иванов, а во еден временски период беше и главен на Агенцијата за разузнавање и оценка. Му ги дава телефоните или му го дава моделот и системот на Никола Груевски на Апасиев, а Апасиев ја пали канцеларијата на Ѓорги Иванов, односно Здравко Саевски со Левица, има ли систем, дали намерно била палена таа канцеларија на Ѓорги Иванов од страна на ВМРО ДПМН да се направи одредена криза во државата? сега- Како тоа да го дефинираме? Сега вака се, значи, ово имаше неколку прешалтувања. Значи, ВМРО го прави, после доаѓа во Ама ова е 2016, во- веќе се прешалтани. Тада се прешалта во Ако шарената велите револуција. дека ако Али велите после Гордана, како беше ова кандидатка за председател, Силјановска, Силјановска. значи по тие пријателски линии го влече пак тука, го поврзува со Мицкоски. Значи пак го инсталира во и они не се крија да јавна поддршка за овие за Да, на Гордана Селјановска една подршка, Точно, да, во тоа е мо- дел на екипата на Гордана Селјановска. Но, има ли тука некој систем? Ако луѓето на кои им се дадени моделите на Груевски и на Ѓорги Иванов ја палеле канцеларијата на Ѓорги Иванов, дали тоа не е направено со цел да се предизвика криза во државата? Од кога работи Апасиев за нив? Значи, тоа е прашањето. Ве велите се шалта, меѓутоа не може некој да верува и да му даде систем на некој врз кого нема контрола веќе подолг временски период. Значи, тие имале контрола. контролата имат од 2015 есента кога е формирана Така, верувам, партијата. значи, и кога се пали канцеларијата на Ѓорги Иванов, значи се пали врз база на направен договор претходно. Па не е тоа случајно сега, али таму да кажеме еве сите тие што беа искрени, значи тоа веќе го спомнавме, завршија или со судски постапки или ги сврлија од И ги држат под контрола сега. од контрола. И Значи, Сваровски судството кој го контролира сега Зоран Заев или Кацарска судството кој што вели Христан Мицкоски, пресудува во корист на Апасиев, што значи дека Апасиев им одговара и на едниот и на другиот. Па вака се да не се Не едниот му одговара бидејќи ќе земи гласови од ВМРО ДПМН, значи се да се направи многу подобра проценка вамо, а од друга страна и на ВМРО ДПМН направи лоша проценка дека ќе зема гласови од СДСМ. Види се, мене искрено тие работи ми се најмалку битни. За кој играл, кој го формирал. Мене ми е битно едно да рачистам во јавноста. Значи он не може да се представува као патриот и као националист. Нека си ги тера таму работничките права.
социјални, нели, и така се представуваат деца на стечени работници дека ќе се грижат за социјалните работници. За националист и патриот не може да се представува. Он нас не одмогна, не направи беля за време на бојкот на референдумот и за време на протести пред собранието. Ги одвраќаше луѓето од социјалните мрежи да не излегуваат на протести, им викаше немаше да излегувате, ќе го обориме на Уставен суд со тие негови финти, фори што ги правеше. Значи нас не направи беля он за време на кампањата. Како вие како проруска партија не сте дополнително третирани? Не сте дополнително санкционирани. Знаете, во еден временски период кога почна да ве уцрнуваат, безмалку имав чувство дека го напаѓаат Путина, не Јанко Бачев. Руска партија финансирана со руски пари, партија за дестабилизирање на Република Македонија. Па дури и во оној случај со 27 април, вие сте спомнати како дел на луѓето кои учествуваат во сите тие работи, во државен удар во Република Македонија, така гласи формулацијата. Так. Учествували Јанко Бачев и неговата партија во државниот удар во Република Македонија. Го пренесувате ли го југ вие на територијата на Република Србија? Што е вистина? Зашто тоа се работи кои сега веќе се шпекулира во јавноста. Така, значи прво да почнеме од почетокот. Значи не сме проруска партија, ние сме промакедонска партија, што во тоа време, за жал, силната кампања преку службите во Македонија проба да не оцрни и не направи белја, не направи раскол. Ја се ова што се случува во ВМРО-ДПМН, ние го преживеавме пред година и пол, не направи расколи во партијата, бидејќи ние имавме многу силен залет. Сега ние не сме имавте раскол, дел од луѓето кои беа членови на извршниот комитет излегува, сега ви се главни критичари така. Земавме голем залет во кога се ребрендиравме, меѓутоа не сме проруска партија. Во тоа време ние сакавме на светот, посебно во Македонија, да покажеме дека светот не завршува до Брисел и до Вашингтон, да понудиме еден нов концепт во Македонија, дека треба да го гледаме пошироко светот, дека треба да соработуваме и со други држави, а не само до Брисел и до Вашингтон. Добро, Бачев, дали вие учествувавте во државен удар на 27-ми? Значи тоа е клучното прашање. Овинувањата се дека вие како Јанко Бачев, како партија Единствена Македонија, и името го имате земено од партијата на Путин или Единствена Русија, вие имате Единствена Македонија. Па дури и символиката, па дури и логото асоциран или на партијата. Ако гледате сега кај Социјалдемократскиот сојуз, Социјалдемократскиот зборот ги има во еден куп партии низ Европа. Сината боја има во еден куп партии. Ма вие пред 3 или 4 години го сменивте името на партијата. 2018 пред како одредена символика. Вие уживавте во тој руски филм сега, никој не ви е виновен дека уживавте. Не, ние отворено се залагавме за соработка со држави кои не признаваат како македонци. Сега ако видовте дека русите од каче почнавте на Трамп да му пишувате. Не е тоа точно, па Трамп и Путин се другари, како? Сега му помогнете на Трамп. Не, Трамп и Путин се другари, како не откаче се? Значи вие сега сте мост помеѓу Трамп и Путин. Кој си простител на времето. И сега кога тука ние тргнавме добен силен залет, нас одма не пресекува во моментот кога во партијата имавме луѓе кои што тргнаа по Македонија да шират кампања, да дават лажни ветувина дека руските тенкови се некаде на Дунав, готово ќе влезат во Македонија, ќе почне трета светска војна и со таа кампања не уништија. Вие во извршен комитет имавте човек кој е на директна линија на Андоновски, поранешно директор на Управата за јавна безбедност или за државна безбедност. Значи, вас ве наполнија со луѓе кои се соработници и него седи тамо на Бабуна, Доминико Патриот, пишува така. Немаше тоа. Ама ве наполнија. Сега да не ви спомнам и други имиња, че вие бевте ко швајцарско сирење. Нас друг не направи беле во извршниот кој што по Македонија одел по извршните по општинските комитети ја ширил пропаганда дека горе-доле, тоа е јуни месец 2018 година. Русите се тука, некаде тенковите, готово ќе влезат, значи лажни очекувања кај народот. И дури на извршен комитет не нудеше, не даваше предлог да донесеме одлука да формираме војно крило во партијата. И ние кога направивме тоа војно крило, ќе имаше легално услова да им спапсат сите. Ако направите војно крило, таму ќе имаше одлука, има веќе формален документ, одлука. Ќе игравте табланет со Митко Чавков во Штип. Така, значи тој залет го направивме во тоа време и тоа сега не го направија. И сега бидејќи на референдумот со таа наша бидејќи имаше две кампањи, тоа не е спорно, ние го победивме заедно во кампањата. Неговата беше излез за Европска Македонија, нашата беше бойкотира и ние успеавме победивме и тоа зверот не го опрости и на овие избори сега. Затоа не понижи на овие избори по секоја цена некаде јануари месец оваа година имале средба тука со СДСМ представници од Америчката амбасада и рекли дека мора по секоја цена оваа партија да се понижи. И вие видите вратите го филмот вечерта Заев на 15 јули кога прогласи победа на изборите, он вика вака: толку беше смирен кога кажуваше го победив Мицковски. Меѓутоа кога дојде кога каже ги победивме антинато радикалните сили, урлаше, викаше во Бикачка горе во штабот. Значи толку беше весел, толку беше штаб. Бикачка беше вамо хотел Белви. Так, толку беше весел, толку, значи за Мицковски кога викаше го победив беше толку смирен, а кога дојде да каже дека антинато силите, радикалните сили се поразени, не добија глад, толку среќен. Значи тоа беше проект со кој што на овие избори не бевме поразени, ние мораше да бидеме понижени. Сега за државниот удар. 27 април. Дали јас се запрепастив. Дали вие
вие го пренесувате Игор Јук прво? Тоа не ми одговоривте. Дали вие го пренесувате Игор Јук, веќе како пишат српските медиуми разузнавачи, Игор Јук нешто држи во рака и можеше во секој момент, нели, според пишување на српските медиуми да го убие Зоран Заев. Дали вие го пренесувате Игор Јук на територија на Србија? Јас Игор Јук и не го познавам лично. И сега гледате што се случува. Јас бев запрепастен кога ми го покажа записникот од кај Вилма Русковска со исказот на заштитниот сведок C1. Врз основа на тој исказ се осудени сите овие 15 или 20 колку се сега од Јане Ченто до сите други. Јас се запрепастив кога во тој записник видов дека таму буквално се вели вака. Дека пред 27 април Јанко Бачев го спојува членството на Единствена Македонија со Игор Јук со тие патриотските здруженија, дека ќе влегуваат во собрание, а после вечерта 27 април јас сум ги носел нив во Јужна Србија. И сега што се случува? Среќа моја, зашто некој пат убаво да ти преслушкуваат. Среќа моја од управата за оперативна техника, кога треба да се преземат акции према мене, пуштаат извештај во обвинителството, викат според телефонот Бачев не е во Скопје. Значи јас сум имал несоборливо алиби, цврсто алиби, дека не сум во тоа, а ја на 27 април таа вече не бе во Скопје. Не е во Скопје, ќе се избламирате само. И тука паѓа ова конструкција што направило заштитно C1. И ако немало таква работа, овие биле спремни до обвинителството да предложат истражни мерки спрема мене. Обвинување, значи има работен текст кај што вие се спомнувате за 27. Во записникот, официјалниот записник кај Вилма Русковска кај што исказ дава заштитниот сведок C1. Јас се запрепастив тоа кога видов, едно ден налага не видно дека јас сум ги носел кај. Значи тоа е 10 години отприлика. Не сега, па 27 април сега беше ова 2017. Не, тоа значи на 10 години. 10-15 години. Па исто како овие, како на топла храна 3 пати на ден. А нема врска, нити игравте табланет таму со некој. И најтрагично човекот што го спомнав, Игор Јук не го познавам. Не го знаете? Не се знаем лично. Не случувале во тоа? Не. Нешто во организација, на пример, во оној транскрипт на телефонски разговори на Лазански, на Живали, нема, има Иван Стоилковиќ. Не, апсолутно немаме ние никаква врска тоа. Сега тука е многу битно луѓето ги осудија невини. Врз основа на лажен сведок C1. Сега видите дали би се невини или не се невини, тоа не знаеме. Јас не би се впуштал во такви формулации, кога разговарам со вас. Дали се невини? Колку е вината на Јане Ченто? Еве колку е вината на Јане Ченто. Јане Ченто ми е близок пријател. Се видите вака. Јане Ченто ми е мене пријател. Видите колку е неговата вина. Одаму му удрила на Златан Заев. Така, осуден е 15 години затвор. Знаете ли колку е неговата вина? Таа Кацарска, ако беше доблесна судија, требаше на Јане Ченто во судницата, еве вие сте горе доле моја генерација, знаете на време учителките како те паа со прачки. Пред 20 на години. Значи Кацарска требаше на Јане Ченто да му удре 2-3 прачки, како учителките што тепа и да му каже ајде оди си дома и друг пат да не влегуваш во собрание. Толкова е неговата вина во оваа цела работа. Сега Јане Ченто ми е пријател. Пред 10-12 години прв пат се промовира во мојата емисија. И ми е тешко да говорам за тоа дете. Значи, ми е тешко да говорам што се случило, како се случило, тоа би го разговарал со Вилма Русковски и со други што учествувале во истрагата. Но, ја спомнувате Кацарска, па Кацарска е блиска до Јордан Орце Камчев. Значи, не може судика која е блиска до Јордан Орце Камчев, дури мислам дека се кумовски или некои старосватовски врски, да осудува луѓе од ВМРО ДПМН, а Јордан Орце Камчев сега е прв пријател со Христијан Мицкоски. Или му е финансира како што се вели партијата. Орце Камчев му е гајле за бранителите таму што се по затворено, ако се пријатели, мислиш Орце Камчев ќе ургира за Јане Ченто и дружината таму што се фрлени во Занданите во Дризово. Нема врска. И да го расчистим ова државниот удар. Гледам разноразни експерти. Ние немаме држава, а они прават државен удар. Видите, ние држава немаме. Кој стигне нас не гази тука на Балканот. Смените име, ние ќе смениме. Не смените историја, ќе смениме историја. Смените јазик, добро јазик не сме сменали. И сега немаме држава, а имаме државен удар. Како тоа возможно? Тој случај имаше за цел по тоа време шарената револуција, нели што изведува тие планерите, што кажавме длабоката држава или ѕверот, како да го наречеме. Затоа му пишувате на Трамп. Значи они и за 20 дни му пишувате на Трамп. Семо е таму кажано на Трамп, тоа е едно така поопширно писмо. Меѓутоа Трамп се заканува дека он може 20 дни да направи, ако му се случи да не победи на изборите. Треба дај Боже што повеќе вакви писма да му се пишуваат од Трамп, ако го прашаш дали знае кај е Македонија. Они што му пишуваат од тука тие неговите дипломатски представници, он верува на тоа. Заев што му пишува, он верува на тоа, не знаеме што им пишуваат. Значи затоа треба вакви писма да му се пишува, да му се каже вистината. И сега овие што беа за 27 април, дури пред некој ден слушам, дури имало обиди и оружје да се зема од некои касарни по Македонија од. Да, има тоа во записникот, дека тоа се касарните Прилеп и касарните Велес. Дека има оперативни планови да се влезе таму, да се земи оружје, да се направи воен инцидент. Врз база на тоа Ѓорги Иванов прогласи вонредна состојба. 27 април тоа се тие што постојат во записник, точен или не точен, не знам, не е моја или да цена. 27 април имаше две цели, значи да се дискредитира власта тогаш на ВМРО ДПМН и да се дискредитира службата за државна безбедност. И ѕверот успеа.
ги дискредитира и ВМРО ДПМНЕ дека правеле обид за државен удар и ја дискредитира и службата за државна безбедност, бидејќи јавноста сега веќе службата за државна безбедност ја препознава преку едни ликови таму, самураи, нинџи, што немаат врска. Да, господине Бачев, службата за државна безбедност беше дискредитирана со објавување на снимените материјали, на прислушкуваните материјали. Службата за државна безбедност е дискредитирана со проектот Вистината за Македонија. Тука е многу повеќе военото разузнавање и многу повеќе агенцијата за разузнавање. Тие се повеќе осомничени дека учествувале во тоа што случува на 27 април, зошто тамо нема одредени апсења, санкционирање и така натаму, туку е само Митко Чавков, тоа е прашање нели на договор или на преговарање. Очигледно дека Ѓорги Иванов беше спиритус мовенс на целата таа акција и дел на Никола Груевски. Тоа се тие играчи што стојат по целата таа работа. Какви играчи? Какви тие дечишта таму, какви играчи тоа? Па добро, Груевски и Иванов не се дечишта. Какви играчи се? Сега ќе додиме до тоа. Значи во јавноста бомбастично се вели дека имало обид за државен удар. Во зградата на ВМРО ДПМНЕ на 8 кат имало штаб кој го раководел тој државен удар и тоа бомбастично така беше во јавноста, смислено пропагирано. Имало ли штаб на 8 спрат? Имало. Имало штаб. Никој тоа не го негира. Не, биле ли министри таму? Имало штаб, и сега тие. Може ли да го најдеш Чавков? Кој биле таму? Биле министри. Кој биле? Дечишта, они ќе прават државен удар. Чекајте добро, господине Бачев. Чекај сега да појасниме. Ако може да бидат министри, ако може да водат влада и да водат држава, тогаш можете да. Поточно е да кажеш да си играат држава. Сега ќе дојдеме до тоа. Ако Бранко Царенковски, некој требал да ви ја направи државата за вие да си играте со државата. Видите сега. За вие звучите како Бранко Ќе Царенковски. го објаснам сега тоа. Значи, вика државен удар, обид за државен удар ВМРО ДПМНЕ. Ја ќе ве прашам сега, кој го спречи ако имало обид за државен удар? Кој го спречи државниот удар? Ево во Турција имаше државен удар, видовме како Ердоган го спречи. Кој го спречи тука државниот удар во Македонија? Значи, ако имаш и државен удар, некој државниот удар не е успешен и некој го успева го спречи. Кој го спречи? Видите, ја мислам дека го спречи американците. Дали го направи они, тоа е друга работа, но го спречи Не го направи американците. Според одредени сознание, директно му е јавено на чекај Ѓорги Иванов, сега, директно му е јавено на аеродроми на Никола Чекај Груевски. сега, тие американците на 27 ли паднаа од Марс? Па добро, Иванов не главните- знаеше дека главни- американци има во Македонија пред Па 27. главните генерали бе однесени нели на состанок со КВОР во Косово. Не бе тука видите главните сега, генерали. и сега Значи додо- американците точно знаеше. Второ, францускиот амбасадор бил Чекај присутен сега, на ако Груевски собранието. сакал да прави државен удар, значи он на 27 април пред 27 не знаеше дека американци нема да му дозволат да прави државен удар. Значи он научи вечерта на 27 и се повлече. И добро според вас, што е 27 април? Ако вие видите, не сте учествувале во 27 април, дека сте биле во Струмица во тој ден, односно бидејќи телефонот ви покажал дека сте биле во Струмица, може сте го оставиле, може не. Не е Телефонот ја покажувал на службата. на службата, да. Дека немате контакт или дека немате врска со пренесување на Игор Јуков Јужна Србија, што според вас де факто представува 27? Па видите сега, тој лажен сведок што ги давал тие лажни Тој наути. C1, тој C1. За мене тоа е малку навредливо. Ја како председател, Знаете ли кој е тој? ја како председател ме сведува во таа белешка таму на префрлање на луѓе, на дилер на луѓе преку граница. Мигранти пренесуваат. Јас како председател на партија, да кажеме, претендирам да бидам премиер во оваа држава. Добро, таму сте во Ландова, Струмица, вие таму учествуваат во пренесување на мигранти, некои комбиња да не ви вртат, да не правите некоја пара. Тој лажен сведок дури како да кажем, тоа е толку неуверливо. Кој е тој лажен сведок според вас? Го научивме кој е, меѓутоа ако го кажеме Ќе завршите затвор. кривична одговорност, бидејќи Машко или женско е? Женско е. Значи женско, C1 е женско. Еден е женско и врз основа на тој лажен сведок тој исказот го дава на 6 страни кај Вилма Рускова, јас кој имам видено записникот и врз основа на тој записник и Јане Чентов завршува во затвор. Не е кривично дело што се го виделе записникот, велите името не окажуваме, идентитетот Па не не, окажуваме. веќе не е Дали не е бидејќи- кривично дело ако Кривично сте дело го е прочитале извештајот? Не, на Вилма Русковска? кривично дело е ако се објави, мислам дека е во фаза на истрага кога е во тоа, а сега веќе тоа е завршено. Завршено, веќе има судски процес. И сега и да извадите документи од судскиот предмет, веќе тоа не е кривично Да, дело. меѓутоа сега има повторно судски предмет, кои се нарачателите или кои се мозоците на целата таа операција. Па таа Тука е забава- Трајко Велјановски, тука е Никола Груевски, така натаму и така натаму. Па виде се, величи Трајко Велјановски за терорист, за организатор на терористичка група. Еве, по самата физиономија видите го човекот. Тој бил председател. Па добро, личи на вас сега, ако вие сте били државна безбедност, може и Трајко Велјановски да организира. Значи јас да ви кажам, господине Бачев, избегнувам да кажам кој што можел да прави од државата, бидејќи во овие 40 кусор години колку што ги имам 50 не да закружиме во животот, сум се изнајдел се и се што. Освен за себе, за никој друг ништо не можам да гарантирам и затоа знаете избегнувам да давам некои формулации кој за што е спремен, кој за што има учено, кој за што е подготвен нешто да направи. Се додека не се докаже, он за мене е невин. Ја пообратно размислам од вас. Дај добро, Боже, вие сте били од другата дај Боже ние да имаме луѓе кои што може да прават терористичка група во Македонија, па тоа ќе бевме држава. Подобро. Тоа ќе бевме држава. Ние да имаме Историското ВМРО има терористички и терористички групи. терористички Ова групи- држава била позната
по тоа што правила терористичко група, не била додраме- употребната вредност на ВМРО, историското Не ВМРО. додреме со ВМРО, сите современи држави моќни, Русија, Толка Америка, они еве да земеме Израел помалку. Толка Тие се спомени- моќни држави, ти може да прати државни удари и атентати, дај Боже ние да Толка можеме да ги спомени- правиме тие работи. толка спомени- Него сватите тоа као да кажеме лошо, ние ќе бевме држава ако можеме да правиме такви работи. Кога ви стигнете на кривично дека се залагате за државен удар и за туристички акции, тогаш ќе треба пак да ви ги дам снимките. Не, ќе бевме Да се браните пред суд. стрекни ако ние во нашите органи ги Толка имавме тие. споменик на ќосето пред судот е направен и не можеме на државен удар да направиме. И- Ги понижувате овие политички елити. И што е најбитно за Крадат, прават све, а не можете на државен удар да направат. па тоа е крајот од позиција на власт. Па ви од позиција на власт да крајете многу лесно. И добро, Османе Бачев, што се случува на 27-ми? И 27 април, значи да поентирам тоа, Бидејќи Мицкоски постојано говори Сваровски судство, односно говори Кацарска судство, Сваровски говореше СДСМ, Кацарска ги осудува. Кацарска е старосватица на Јордан Норце Камчев. Јордан Норце Камчев, според шпекулациите во јавност, е еден од главните спонзори на Христијан Мицкоски. и во времето на Мијалков заедно најголемите бандити кои што оплячкаа половина Македонија за време И на како владеењето може на Кацарска, ВМРО која е да блиска помогне? до Јордан Норце Камчев, да ги осуди овие, А што што се за 27-ми? личното пријат, еве Кацарска еве сега си ја очекува наградата, била предложена за кај беше за Уставен суд, така. суд. Тоа уствари повторно го кажува Мицкоски. Ама Значи, јас ти кажав Јордан Камчев нема никаков интерес да оди да оргира кај Кацарска, Јане Чентов да не оди во затвор. Него му е гајле на Јордан Камчев, му е гајле за овие што таму лежат во И затвор. добро, што де факто се случува на 27-ми? Значи, Ви велите дека имате одредени оперативни сознанија. Што Поентата де е факто се смешно е, случува на смешно е 27-ми? во јавноста таа кампања што прави власта и гледам успева кај народот. Дека имало обид за државен удар. Јас го кажав примерот. Според вас нема обид за државен удар? Па како може да има обид за државен удар кога во тоа време ВМРО ДПМН? Јас спомнав, значи ВМРО ДПМН во тоа време ја има под контрола и војската, ја има под контрола и полицијата. И сега ако сакале да прават државен удар, кој е тој што го спречи државен Значи, удар? видите, многу е битен моментумот. Значи, на 11 декември се изборите, ВМРО преговара месец дена со ДУИ, не може да формира влада. ДУИ и СДСМ се договарат под притисок на американскиот амбасадор да формира таа влада 2017 година и почнуваат овие протести. Едно силно незадоволство на народот, еден изблик на незадоволство на народот по скопските улици, се случува оно што се И случува сега има две клучни конфликт прашања. на 27 Има две клучни вечерта. прашања. Кога ќе го добиеме одговорот на тие две клучни прашања, ќе знаеме кој е инспиратор на Кој е 27 по вас април. инспиратор? Тие се, па треба да ги дознаеме. Кога одговориме на тие две клучни Ајде да прашања. пробаме да одговориме. Еве вие кажавте имаше протести во тоа време. Тие протести, ако се сеќавате, си беа уредно најавувани секоја вечер во 18 часот пред собрание. 17:30 се собираа пред МПЦ, пред црквата, тргнува и 18 часот пред собрание. Еден или два дена пред И тоа сега, што што се се случува случува? на 27-ми, медиумите јавува дека сегашниот председател на собранието Тала Џафери се обидува со својот приватен автомобил да влета во толпата. Значи и пред 27-ми да се направи одреден инцидент. И сега што е битно? Собранието тој ден 27 почна со работа во 11 сатот. Зошто не го избраа Тала Џафери во 12 сатот? Во 12 сатот немаше никој пред собрание. А може И, да го и избере. они се договарат во 18 часот кога знаат дека во 5:30 сат пред црквата народот тргнува пред собрание и тоа го прават 40 дена уназад. Секој ден во Значи одбрана е Они во 27. 18 часот доаѓаат пред собрание, во 18 часот тој стана едно тя пее албанската химна, го бира Тала Џафери на каубојски начин И стана конфликт. и тоа народ го гледа. И сега и вториот момент кој? Народот гледа во И собрание. сега вториот момент, и во првовремено, тоа се викаат разузнавачки операции со стварање психолошка атмосфера. И во тој момент се ствара психолошка атмосфера, меѓу народот се расширува дека Ѓорги Иванов во 22 часот ќе прогласи воена состојба. И тоа се само шири. народот. Дел од новинарите не јавува дека ќе има Молњевито пресконференција. се шири. Кабинетот на Иванов не јавува дека ќе има пресконференција во 22 часот. Молњевито се шири, ако ги видите снимките во собрание, полицајците си стоат мирни. Не се бунат, народот се влегува. Медиумите чекаа пресконференција на Иванов бидејќи им беше најавено. Ама тоа дека, оставите ги се официјалниот дел. Ние збориме сега за тој заднинскиот, што не се гледа, што се ствара психолошката атмосфера, што се стварат одредени центри. Значи се ствара атмосфера дека готово е. Братот Иванов ќе прогласи морена состојба, завршена работата, полицајци си стоат мирни, браќа влегувајте внатре и народот го понесе емоции. Добро, Како не го- бача. И сега вториот момент. сега И се само да обидете. одговорам уште. И кога се одговори на прашањето, второ, значи првото беше кој тоа го испланира во 18 часот кога доаѓаат овие што протестираат и вториот момент е кој е креаторот на психолошката атмосфера. Ние гледаме Горан Живалевич. Јас нема да говорам. Се збори Не, за Горан Живалевич и да. во то исто Или време има Француз- 20 оперативци на ЦИА од Америчка амбасада. Каде? Пред собрание, јас ги знам со име и со презиме. Има И сега 20 треба да оперативци. одговориме дали Живалевич е стварал таа атмосфера или шпионите на ЦИА. А може би заедно. Сега не знам, ја кажав кога се одговора на тие две прашања. Која створи психолошката атмосфера дека ќе има државен воен удар, воена состојба?
во 22 часот за народот масово да влезе во собрание, и вториот момент е кој е инспиратор во 18 часот да се совпаднат изборот на Тала Џефери и луѓето кои се пред собрание. Да не преговарате вие со Мицкоски за коалиција? Или со Груевски? Не. Вие толку ги браните се дека немало ништо, дека 27 било лесна, дека Евердин песма, дека било некоја мелодија која не била нешто конфликтна и така натаму. Значи вие не, јас се прашувам да не сте нешто преговори со Мицкоски за коалиција. Ја колку имам пишуван за Мицкоски, да не пушти нога Јове Кекеновски кој беше носител втора изборна единица, па вие да го следите Јове Кекеновски. Видите се, мора да ја разбиеме таа фама во јавност бомбастично кај што велат држен удар. Како држен удар? Јас спомнам дека во тоа време ВМРО ДПМН пред тоа го смени законот за внатрешни работи, кај што сите ингеренции за командување со полицијата помина на директорот за Бирото за јавна безбедност. Министерот беше само кукла. И сега во тоа време директор на Бирото за јавна безбедност е Митко Чавков. Георги Иванов е председател на државата и врховен комендант на војните суди. И сега вие имате под контрола и војската и полицијата, правите државен удар, не ви успева. Кој го спречи што според вас се случи на 20 минути? Не избегам за темата, друга беше мотивот за емисијата, но кој веќе интересен е мабет. Што според вас се случи на 27? Тоа е значи да се компрометира тогашната власт и да се компрометира службата за државна безбедност. Ви реков претходно, службата за државна безбедност е компрометирана со проектот Вистина за Македонија. Со сите тие снимени присуствувани разговори. Кај компрометира службата е компрометирана кога дојде Сашо Мијалков, директор на служба за државна безбедност, и ја уништи како служба. Ја претвори во куплерај. Да кажеме, ние сме единствена сигурна служба кај што во кабинетот на директорот има најсовремени купатила со најсовремени џакузи, со најсовремени, тоа верувам дека таков директор во својот кабинет нема. А зашо му служиле? Тоа е куплерај направено и ја укина оперативната работа. А до ден денеска сите служби ќе ви кажат дека човечката информација добиена од соработник е најдрагоцена информација и незамислива. Он ја укина оперативната работа и се стави на тој делот на преслушкување. Сега зборуваме за преслушкување за потреби на службата. Се со преслушкување точно открија некои акции за дрога, за добија информации. Ама оперативната работа на терен, добивање информации од соработници незамисливо. Мијалков ја укина, таа ја занемари. Не ја укина формално, него ја занемари. Ама два пати се случува истото. И пред војната 2001 се случува истото, кога списокот на соработници доста Димовска му ги дава на Мендуртачи, се случува и пред ова што се случува на 2017 година. Значи, дали има систем некој од најпатриотската партија дој на чело на службите и да ги уништи, да ги деструктурира тие служби? Не да ги толку им е знаењето, тоа се луѓе искомплексирани најверојатно од младоста кои што начекали од позиција на власт да прават некои работи кои што требало да ги прават на 20 на 25 години. Но направи многу пари. Да се дружи. Парите да, не го зборам сега за тие. Јордан Роца Камчев е најбогат човек на Македонија. Па сега видите, тоа не е тајна. Може да си дозволи да финансира политичка партија. Тоа не е тајна, вака се. Може да си дозволи да прави спектар на новинари, на луѓе кои се влијателни на социјални мрежи, да може да се пазари со загледате пари сега земи од Заев. Тоа не е тајна за времето на Рекет да спроведат операција. Значи Ларис Гајза, значи видите, тоа се сепак луѓе кои успеале на СЈО, која е измислица, инсталирана од американците да го растурат. А Заев не им зима ништо сега. Еве на тој прочаник, кој што е 0, кој ќе го стави. А Заев и Мијалков за времето на Груевски ја оплачкаа половина Македонија. Заев и Мијалков. Орце Камчев Мијалков ја оплачкаа половина Македонија. За времето на Груевски. И сега на прочаникот на Заев гледаме 0. И сега што фајде имаме ние што гледаме дека цело раководство на ВМРО ДПМН или веќе во затвор или се обвинети. И што фајде имаме ние ќе одржат по неколку години затвор ако имотот им остане. Никој не го прашува Мијалков како платата во ДБК е 1000 евра. Никој не го прашува од кај има хотел пример 20 милиони евра. И прават забава за народ, ги влечат по судови, си прави Заев забава за народ. Министерот за одбрана на Србија. Ама на народ па му треба малку романтика. Министерот за одбрана на Србија велеше дека има тетка во Америка. Може би Мијалков има тетка во Америка, па од наследство има направено хотел Мериот. Тоа може плюс. А може од братучот му е наследството. Тоа може плюс. Јас знам со сигурност ова го тврдам дека за времето на власта на ВМРО ДПМН он направија милиарди со Орце Камчев, ја оплачка на Македонија. Добро, гледате господине Бачев, двете партии се руина од партии. Заев прави сега нова влада. Луѓето кои ги менува таа влада ги врти по некои други функции, Роберт Поповски, Јане Макрадујли, Жерновски, така натаму. ВМРО ДПМН, односно опозицијата, исто е фрлена на колена. Митко Јанчев повикува оставка на Христијан Мицкоски, ќе му прави, па нема да му прави протести, така натаму. Јанушев поднесува генералниот секретар оставка, иако председател на Републичкиот изборен штаб е Христијан Мицкоски, значи двете партии се руини партии во моментот. Вие сега само да продолжам кај што застанав, значи ја кажав, не случајно ако ме следите, кажав овие оплачкаа половина Македонија. А другата половина сега Вице Заев се плячка. Значи ништо нема од Македонија. Па нема ништо од Македонија. Џабе преговараме ние со бугарите. Немаме што да им дадиме. Освен историја. Се освен историја нас ништо друго не ни остана. Овие луѓе сега ако не земате историјата, ние ледина ќе останеме. Овие луѓе преговараат од позиција, така им психологијата на бизнисмени. А бизнисмените не им е галија, дали ќе живеат во бугарско, дали во турско, дали во комунистичко, дали во социјалистичко, дали во албанско,
Они секогаш биле блиски со властта. И во Турско македонските трговци што биле во тоа време еквивалент на денешни бизнисмени, со властта се биле блиски, вака се работеле, се добивале и во тоа време тендери едно друго како овие сега. Значи не им ја гали дали Македонија ќе пропадне. Они си ги терат бизнисите и утре да дојде и Бугарско тука, они ќе бидат пак блиски со властта. Има ли договор помеѓу Заев и Христијан Мицкоски? Има одредена теза дека Никола Груевски се уште владее во ВМРО да помане и дека тој договор помеѓу Заев и Никола Груевски не се уште не го знаеме. Не, вака се тие се сега тие соопштенија на СДС ги гледам секојдневно како бегалецот од Будимпешта ги влече конците, нема врска. Мицкоски сега ја води автентично партијата, меѓутоа кај него ја гледам слабости во смисла што е обкружен со лоши советници. Па тама главен Антонио Милошевски сега. Не од извршниот комитет, и на дворешни советници, мислам и на кои се дворешни советници. Значи, мислам дека добива погрешни информации, сега дали тоа му го сервираат свесно или од незнаење, тоа и нема имаше една анализа на Никола Тодоров. И втора работа, Мицкоски треба да биде малку похрабар. Не треба така сега во јавноста, он излегува секој ден соопштенијата им се хунтата, бандитизмот, заевак, али тука е за малку селективен. Ако оди вака, значи он генерално треба да каже дека сите бизнисмени, кога ќе дојде нова власт, ќе го испита потеклото имотот. Он се плаши да го спомни Орце Камчев. Како го спомни кој му е спонзор? Не знам сега, Орце Камчев е еден од тие бандити кои ќе му ги секни славините. Значи он тоа селективно го прави, да кажеме ги набројува тие бизнисмени таму неколку, овој не го спомнува. Значи треба една поголема, како да кажам, сега вие се промовирате во советник на Мицкоски. Не во советник сега, јас не можам него да го советувам, он си се посебна партија. Значи вие сега му давате бесплатни совети или сте кандидат да бидете советник на Мицкоски? Не, нема што да бидам, он се посебни партија, нема ја што да му идам на. Планирате ли да се споите со ВМРО да помане? Не. Ви понудили да се споите? Па јас се еве Мицкоски секој ден ако го следите кажува отворено, јас ги повикувам сите партии да дадат поддршка на овие нивните протести. И таму никаде не стои дека е забрането за единствена Македонија ако сака да даде поддршка. Меѓутоа сега ние за тие протести не гледаме, ние сме во основа партија која ќе се бори за националните и државните интереси. И сега тие протести они ќе ги прават за струјата, да кажеме може е добро тоа за народот како тактички потек. Меѓутоа генералната наша стратегија не треба да се заснова на да биде тоа клучно прашање. Ние мислиме обратно. Ние мислиме вака. Таа да го поразиме Заев, ќе направиме влада, ќе ја навалиме струјата. Многу лесно е, многу едноставно е. Нема што сега не за струја за ќе не избега она мисла. Значи ден кога е 27 април, да се вратам уште еднаш на 27 април, горе доле да финишираме мисијата. Поголем дел од македонските генерали се отидени во Приштина на состанок со структурите на КВОР. А имаме ли генерали? Кај гледаш ти генерали во Македонија? Па добро, сега видите сега ако почнеме така да негираме. Добро. Па еве вие кажавте. Еве луѓето кои се нарекуваат еве луѓето кои се нарекуваат генерали биле на состанок со структурата на КВОР на територијата на Косово, односно во Приштина. Што значи дека операцијата е планирана веќе подолго време. Значи, главните играчи во војската не се тука, Груевски во Виена, Александар Николовски со Груевски во Виена, Дечишта како што велите се на 8 спрат во Белата палата. Полицијата е деструктурирана, растурена државна безбедност со куплерајот на Сашо Мелков. Значи ние подолго време се подготвува терен за државен удар во наводници во Република Македонија. Како и да го дефинираме, кој да е. Ама ја пак се вратам, ако имало државен удар, зошто не успеа? Па добро, имаме власт, може и власта направи. Еве да кажеме во Турција. Добро, еве Груевски може не направи државен удар. Може би Заев. Еве во Турција на власт права државен удар. Во Турција се спрема државен удар, тргнуваат авионите од Истанбул. Овој бил во Анталија и Ердоган таму, на Ердоган пред тоа на телефон му звонат баре во 3 сати, кој му звонел да не Вашиот другар Путин. Му звонат, му вика, слушај, државен удар ти е направен, станувај. Овој станува и во тој момент пак некој му дава 20 милиони, му ги пушта тие од турскиот телеком, 20 милиони броеви за да може да се пуштат порака. Он се качува на авионот од Анталија, оди за Истанбул, пушта 20 милиони пораки на турски граѓани, државен удар е направен, излегувајте на улиците, оди во Истанбул полно народ и го спрече државниот удар. И сега затоа јас кажувам тука, ако имало државен удар, кој го спречи? Во тоа време и војската ја има и полицијата ја има. Значи тоа беше да се компрометира во тоа време власта на што беше тогашна и да се компрометира службата за државна безбедност. Па гледате ве кој е затворен службата за државна безбедност. Едно дечице открива Паланка или од Делчев од каде таму 25 години директор на ДБК и сега кога викате вие директор на ДБК и во притвор, тоа колку убаво, тоа звучи бомбастично во јавноста, гледај го првиот човек на тајна. Па едно дечице таму го несува да го прашате сега и дали знаеш што е служба за државна безбедност. Финансиска полиција. Ама да го прашате дали знае тоа 25 години, дали знаеш што
што е служба за државен Негов- удар? Дали негов- знаеш што е државен удар? негов- Откривани должно, сега го лежи таму во притвор, Да, во него затвори. Војко, во затвор каде? него Војко е бизнис партнер на Крисан Мицкоски. Да го оставиме тоа на Еден страна од сега. најблиските соработници на Крисан Мицкоски. Орце Стефковски. Па дека така ги става, затоа па тоа ми е поентата дека такви ги става што немаат појма да го прашат тоа дете нема појма. Ама јавноста кога слуша сега првиот човек на тајната полиција спремал државен удар. Значи вие ако тоа бевте како звучи. вие ако бевте ке направите државен удар како што треба по ПС. Пошто сте искусен. Па ако сме спремале државен удар, сигурно тоа откако немаше. Ако сме решиле да правиме државен удар. Значи, поентата ми е сега, мене не ми треба од позиција што ми кажавте да бидам прв човек на тајната полиција. Не ми треба, јас сега како председател на партија. Нека излезе зад мене, да видам 20-30 или народ, ја ќе влезам во собранието. Ама да видам зад мене 30 или народ. Па да видам која е таа полиција што Не го вас не пречи. ве гласа 11.000 луѓе на избори, 30.000 луѓе ќе ви излезат на улица. Не, сега, па викате вие за ова, за Може Путин ако ви прати едно 10 илјушени тука да ви донесат. Некои не, сега. специјалци кои што носат у Беларусија или кои што носат на па други сега места нас не- или у Сирија, тогаш може да Така сега, направите. нас да совет ви кажа сега, не има моќен противник, ја го кажувам тоа. А може и Трамп врз база на писмото ќе ви врати, па ќе станете шеф на ДНК. Значи краткорочно нас некој битен политички сферот на фактор. изборите не победи, не понижи. Ве масакрираше. Не масакрираше и ние сега ќе ни треба многу време. Јас доказите ги имаме, и на Трамп му кажуваме таму. Ние доказите ги имаме конкретни докази како е направен изборен фалсификат и како на овие избори единствена Македонија е колатерална штета. И смислен проект за да се понижи и да се покаже тука дека конечно сите се за НАТО, сите се за Европска унија. Оди нас се перцепира како ние сме против НАТО, против Европска не унија. бачев? Во таа смисла. Кога ќе добиете одговор од Трамп, се надам ќе ни се јавите, ќе снимуш едно интервју да имаш ви има одговорено брат од Трамп. Многу среќа, многу успех на следните избори во Штип или на оние редовни локални избори идната година. И јас уште да посакам во вториот мандат на Трамп најпосле длабоката држава во Македонија да биде поразена, а ќе биде поразена ако што повеќе писма опишуваат, му ја опишуваат состојбата како е во Македонија. Драги гледачи, многу писма да му пишувате на Трамп, да го земе турникот на господинот Бачев. Тоа е начин како Трамп да победи и да уништи длабоката држава во Република Македонија. Значи писма да пишувате како што на времето на другото Тито се пишувало, тоа е рецептот. Господине Бачев, фала за рецептот. Се најдобро. Ви благодарам. Ова беше емисијата во Центар, јас сум Васко Ефтов, почитувани гледачи, ви реков едно одлично интервју со Јанко Бачев. Одредени работи, одредени анализи се прв пат кажани во рамките на емисијата во Центар, посебно за настаните од 27 април. За 2 дена се клучни избори во Соединетите Американски држави. Кога ние ќе имаме следната емисија во четврток, можеби ќе се знае, а можеби нема да се знае кој ќе биде новиот председател на Соединетите Американски држави, бидејќи поради тоа електронско гласање, гласовите ќе се собираат до наредните 10 на дена. Можеби двата кандидати ќе прогласат победа. Америка е зрела за одреден ремонт. Одреден конфликт може да се случи внатре во Америка, постојат две Америки, Америка на демократите, Америка на републиканците. Она стара или она нова Америка, и тој конфликт можеби ќе ескалира токму нови избори, ќе видиме што ќе се случи, ако имаме време, ако се знае кој ќе биде председател, можеби да направиме одредена анализа или емисија во четврток во 22 часот, ако не, анализата ќе направиме во недела или во тој нареден период, кога ќе се знае кој дефинитивно и официјално е нов председател на Соединетите Американски држави. Меѓутоа да не должам, се гледаме четврток 22 часот. До четврток од 22 часот, пријатно вечер Македонија, каде и да си.